Да. Тоа беше als Spende ist das hier das, was ihr zum Übergeben habt, dass sie uns das geben. Денес во Пехчево се случува убав настан. Денес не посетија гости од Австрија, пожарникарни друштва, кои лани активно учествуваа во гасењето на нашите пожари што се дешија на општина Пехчево. Од ланските видувања со што располагаме, со каква противпожарна опрема располагаме, и од некои пријателства што се десија со нас од Пехчево и со некои наши иселеници, стапиме во контакт со противпожарните друштва од Австрија, поточно од Петердорф и од окружувањето на нив, уште две пожарни друштва, кои доброволно на нивна иницијатива собраа помош во противпожарна опрема за општина Пехчево и еве денес стигна во Пехчево и им изразуваме голема благодарност до сите противпожарни друштва и до нашите иселеници кои им помогнаа во обезбедувањето на оваа опрема, која ќе ни биде од нужна потреба во наредниот период. Дај Боже да немаме потреба од нив, ама кога имаш опрема, тие луѓе се братски народ, а нас лани ни помогнаа многу, спречија и да се локализираат и да се стопираат пожарите. И овој братски народ за нас ќе биде секогаш, секогаш ќе биде добродојдени во Пехчево и се разбира дека соработката со нив ќе продолжи во иднина, како на едукативно ниво, така и во помош во други материјали од противпожарна опрема. Mein Name ist Markus Fritz, ich bin von der Freiwilligen Feuerwehr Petterdorf aus dem Bezirk Murghof von der Steiermark in Österreich. Wir waren letztes Jahr hier. Господ Ноиде од Австрија донира за 28 души чизми, панталони и јакни, значи за сигурност 28 души што можат и плус има неколку плус работи што би помагало по таа опција. Лани што беше пожарот од тука и ка са чули дека се формира тука противпожарната, са они онедели за да донира тие работи на нив таму кои што им се вишат и што немаа потреба од нив да го достават тука и се и они многу задоволни од лани што са си многу убаво поминали тука и за тоа се одлучили за таа донација тука за општина Пехчево. Па, како ново формирано, што туку формирано противпожарно друштво, во оваа опрема за нас ќе значи подобро справување со пожарите на терен, зашто таму условите се, како знаете, во шумските пожари и гасти шуми и непристапачен терен. Како за почеток ова ќе ни биде добро, им сме благодарни на колегите пожарникари од Австрија. Им благодариме за оваа донација. Како што викаме ние, да не дојде ред да искористуваме, сепак се искористува за лоши работи во случајот пожар, но во секој случај им благодариме.